На колена со силна молитва Македонија денеска ја празнува светата преподобна маченичка Параскева, силната застапница на сите христијани. Со шарени китки, боселик и пресни погачи, граѓаните уште рано наутро ја посетија црквата во населбата Сењак во Штип. Света Петка е жива, таа и денес прави безброј чуда. Помага на луѓето и ги исцелува болните и немоќните. Света Петка. Параскева. Параскева, да. Па здравје, убаво се, среќа, да биде се убаво, мир. Од време ли се празнува Света Петка? Да, откако јас што знам, се се празнува. Јас сум 80 години, знам, се ја празнува. И на многу места, на пет-шест места се празнува. Сеа у Срчиево, у Љуботен, овде и не знам на друго место, на Кавузлија. Прво мир на сите, па здравје, слога и тоа е најбитното. Од време ли се празнува Света Петка? Да, јас голем верник сум и почитувам празници. Денеска Света Петка, утре Свети Пантелеймон. Вие? Исто така. Здравје и среќичка и сите луѓе да бидат среќни и задоволни, затоа што сите сме исти, родени за да живееме како што треба. Човек е најбогат кој е здрав. Кога не си здрав, џабе е, шо и да имаш, ако не можеш да станеш од креветот, џабе ти е. Секој човек сам за себе е одговорен како ќе го живее животот. Кога ти е душата чиста, праведна, на никој зло не си направил, тогај Господ се ти дава најубаво. Сите сме луѓе, сите сме исти, сите можеме да погрешиме. Не сме компјутери, ние сме живи створења што можеме да, не сакајќи да погрешиш. Ама Господ ни просте оти, па сме, па поправиме, па се извинеме, има покаяние и после дупло му помогнеш на тај човек што си погрешил, оти ти е криво што си погрешил, па се дружиме, па се помагаме и така. Нека е за многу години. Така, нека е за многу години. Па нека е здравје, среќа, нека дава. Нека е среќен празник, многу здравје, среќа и на младите да останат во Македонија. Што празнуваме денес? Света Петка. Но верниците не чекаат празник да отидат на црква. На Бога служат секојдневно, а секоја недела се на литургија во црквите во Штип. Доаѓам си јас тука кога можам, кога можам, сабота доаѓам и недела, литургија која има. Молитвата важна ли? Важна е. Молитвата е важна и важно е тука да присуствуваш на оваа литургијата, е најважно. Да се. Чувствувате ли се подобро така? Да. Ја кога дојдам, кога треба да дојдам на црква, трчејќи дојдам од дом. Така ме тера однатре некако. Ко сила да имам. Ко сила да имам и убаво ми доаѓа. Инаку денеска Света Параскева се празнува насекаде низ земјава. Во Штип се празнува и во селата Калаузлија, Сарчиево и Љуботен. Граѓаните масовно уште вчера достојно го пречекаа празникот, а денес со многу љубов го испраќаат и ќе го дочекаат следниот празник посветен на светиот великомаченик Пантелеймон, кој секогаш се паѓа на 9 август.